Повторно одложено судењето за синот кој летово си ја уби мајката во Штип. Денеска, непосредно пред да биде донесен од затвор Куманово, во судот во Штип се пожалил на здравствени проблеми, пошто бил пренесен во болница во Куманово. Неговата здравствена состојба останува непозната, но новото рочиште е закажано за 30 декември со почеток од 9 часот и 30 минути. Судот констатира дека во 10 часот и 20 минути телефонски од затвор Куманово, каде издржува мерка притвор обвинетиот Стојанче Зарков, се јави и го известија судот дека се пожали на здравствени проблеми, а денес пред тргнувањето за Штип заради судењето и од таму, откако бил прегледан од страна на лекар во затвор Куманово, лекарот констатирал дека е потребно да биде пренесен во болница Куманово, каде што требало да се изврши дополнителен преглед во однос на неговата здравствена состојба. Од овие причини не сме во можност денес да почнеме со закажаното судење во отсуство на обвинетиот и од тие причини мораме да го одложиме денешното рочиште. По однос на здравствената состојба, судот ќе биде известен од страна на затворот, од затворските служби во текот на денот, но сепак мислам дека ние можеме да дадеме термин, па да видиме према каква е неговата здравствена состојба, ќе се прилагодуваме за дали ќе биде способен да се одржи судењето. Претходното рочиште беше откажано по барање на обвинетиот. Тогаш обвинителството го достави ножот со кој е извршено убиството како доказ до судот, но обвинетиот побара најмалку 5 дена за да може да го прочита доказот напишан на четири страници. Стојанче Зарков на 8 август годинава околу 2 часот по полноќ во семејната куќа во Штип со остар предмет ја уби својата 84-годишна мајка.